Извршителите не го почитуваат законот. Од граѓаните наплаќаат душмански. Не само што не го спроведуваат, туку бараат и да се стопира, тврди граѓанскиот активист Ана Глигорова. Се работи за промена во законот за облигациони односи, оној должничко-доверителски однос, нели? А тоа е законот за облигациони односи. Се работи за член 368, во кој се зборува за застарување на побарување, застарување на долгови и се работи не само за тоа, туку и за висината на каматата и нивната ретроактивност, односно повратно дејствие. Што всушност не почитуваат извршителите? Законот е донесен на 20 јули, не се применува. Не се применува од страна на извршителите. Извршителите велат: нас ни треба образец, формулар од Министерството за правда, за да ние можеме да им вратиме на граѓаните и да постапиме според правилата, нели, според законот. Значи, ние нема, или ги праќаат на суд, но најмногу се повикуваат на министерот за правда, односно на владата, бидејќи Министерството за правда е под извршна власт. Е, сега велиме вака, месец и пол не се применува законот. Чим не се применува законот, некој прави кривично дело.